Покрај сајмот на книги, кој што го организиравме по повод 23 април, Светскиот ден на книгата, Јавната локална библиотека Илинден на овој датум традиционално избира и читател на годината. И годинава Јавната локална библиотека Илинден избра тројца свои читатели кои што ја добија титулата читател на годината на различна возраст. Тоа се Кристијан Стојковски, Валентина Брндевска и Ефтим Николов. Ефтим Николов беше избран пред 2 години за читател на годината, го избравме и годинава, навистина заслужено. Знаете како, Ефтим е единствен наш читател кој што доаѓа во библиотеката со своја тетратка во која што ги има запишано сите книги кои што ги има прочитано со кратка содржина од нашата библиотека. Па прво ќе провери дали го прочитал овој наслов, за да знае што да изнајми, затоа што навистина има прочитано многу книги. Тој доаѓа со список на нови книги за кои што слушнал или до кои што не можел да дојде во нашата библиотека, па кога изнајмува книги се води според неговиот сопствен список на книги. Редовно ги враќа книгите, никогаш не реагира ако не може да дојде брзо до одреден наслов. Оваа година прочита навистина многу книги и не би било фер доколку го прескокнеме него, а наградиме некој друг наш повозрасен читател, односно читател пензионер. Ефтим нека биде пример дека кога сакаме да читаме, ниту годините, ниту времето, ниту обврските можат да не спречат. Честитки до сите нив, се надевам дека и понатаму ќе бидат наши редовни и големи читатели. Па, читам од гимназија уште, кога тоа е 61-ва година. Сега уште повеќе од причина што пандемијата е присутна, нема излегување и сакам на тие младите, внуките, да сватат дека во книгата е се. И знаење, и умење, и така натаму. Што ви е најголем предизвик за читање, кои жанрови? Па јас се читам. Трилери, љубовни, историја. Имате ли евиденција колку наслови имате прочитано до сега? Отприлика. Имам од 2015-та. Од причина што кога дојдам, не можам да запамтам кои сум ги читал, кои не сум ги читал книги. И отприлика 40, 50 книги годишно читам. Порака до младите, еве. Порака до младите е да читаат, да учат, во тоа е иднината. Да знаат се што треба. Јас во таа прилика би се заблагодарил и на вработените овде во библиотека. Секогаш ми излегуваа во пресрет во изборот на книгите. А дали од самото читање некогаш ве натерало да напишете нешто ваше? Сега, за сега не сум пишувал, јас си имам друга струка. Јас сум дипломиран шумарски инженер. 30 и неколку години бев инспектор. Така да. Ќе останете на читањето. Да. Па, најмногу сакам романтика, љубовни, криминалистички. Здраво, јас сум Кристијан Стојковски. Најмногу сакам да читам фантазија, особено сакам Game of Thrones книгите. Имаш ли прилика бројка колку книги минатата година прочита? Околу две книги секои две недели.